Загрозена е безбедноста на патиштата во источниот регион. За 11 месеци во сообраќајни несреќи на подрачјето на Штипскиот полициски сектор загинаа 15 луѓе. Вчера во тешка сообраќајна несреќа на влезот во Штип кај Чардаклија настрада 65-годишна жена. Во несреќата учествувале две возила, џип и Опел Тигра. Увид на местото на незгодата извршил јавен обвинител и полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Штип. Се работи на утврдување на причините за незгодата. Страдаат возачи, сопатници, пешаци, велосипедисти. Годинава до септември полицијата регистрира 11 жртви во сообраќајни несреќи на подрачјето на СВР Штип. Тројца возачи, двајца сопатници, исто толку и пешаци. Во сообраќајна несреќа настрада возач на четирицикл, двајца велосипедисти, а жртва во сообраќајка е и старец со запрежна кола. Во октомври и ноември во сообраќајни несреќи загинаа уште четворица.